Мултибинт покрај бројните настапи во летниот период низ нашата земја бележат и австралиска турнија. Таа турнија ја имале после неколку месеци од нивното формирање во 2013 година. Летниот период максимално работен и запознатиот мултибенд од Скопје. Покрај бројните настапи, нив ги има и на свадбените свечености, особено во Скопје, Струмица, Гевгелија, како и низ цела Македонија. Со еден збор каде што ќе ги побараат, мултибенд излегуваат на сегаде во пресред, но тие зад себе имаат и една остварена австралиска турнеја. Таа беше 2013, мислам дека. Таа 2013. Три месеци. Три месеци таму. Бехме во Мелбурн и во Сиднеј. Само што се состави на некој начин бендот за неколку месеци. Да, добро кажа 2012-та сте. 2012-та или 2013-та, веќе, да. Значи, немаш 5-6 месеци од прилика беше така, нешто добивме понуда за Австралија добивме. Да. Од кого ја добивте? Па... Како ве запознаа, како ве пронајдоа? Значи, тоа е соработка, значи, со колеги. Така? Преку колеги, значи, едни колеги не може да отидат, ебе еден поздрав до Цаги Кисми. Така? Они не може да отидат. И преку препорака, преку него, ние отидохме на Станив. Бевме прим во Мелбурн, па во Сиднеј исто работевме во кафана кај Борис. Ете, еден поздрав на него, ако прати. И така беше добро, убаво искуство беше тоа. Нивната австралиска турнеја била реализирана во месец август, а пред публиката во оваа далечна земја, мултибенд понудиле широк спектар на музика, каква што, впрочем, публиката барала од нив. Ти си мојот рај, по-убав рај, од Дубај и Хавај. Дојди гоши.